Некогашниот првотимец на Скопски Вардар, Жанко Савов, е новиот тренер на Осогово. Управниот одбор на Кочанската фудбалска екипа веќе го договорил неговото доаѓање на оваа позиција, за што објави и официјално известување на веб-страницата на клубот. Савов е познато име во фудбалот, особено во Прволигашкиот, а со екипата на Вардар трипати ја има освојувано шампионската титула во првата фудбалска лига. Со истиот клуб два пати, а со Цементарница еднаш е освојувач и на Купот на Македонија. Освен тоа, за него стои дека зад себе има завидна интернационална кариера како фудбалер, но и прилично добра биографија како тренер. Покрај настапите за Вардар и Цементарница, како фудбалер ги бранил боите и на Беласица и Пелистер, а на меѓународна сцена настапувал во Јужна Кореја, како и во соседна Србија за екипата на Раднички од Ниш. Како тренер пак, работел со екипите на Цементарница, Маджари Солидарност, Борец, Тетекс, Македонија Ѓорче Петров. На почетокот од предходната сезона беше тренер на Победа од Валандово, од каде по заминувањето доаѓа во Осогово. Савов ќе го замени досегашниот шеф на стручниот штаб Крсте Крстев, кој предходно си даде оставка.